Еден вработен во владата го злоупотребувал работното време и картичката за регистрација кој кога доаѓа, па тоа го инспирирало поранешниот генерален секретар Драги Рашковски да набави софтвер за биометриска идентификација. На денешното рочиште за завршни зборови Рашковски и неговиот бранител го уверуваа судот дека не е виновен и дека обвинителниот акт е осмислен без ниту еден доказ за подкрепа. И еклатантен пример за тоа е во влада имаше едно лице, не дека тој беше причината, меѓутоа, како најеклатантен пример, има едно лице кое што ќе дојде, ќе се куцне, како да е на работа, после оди вози такси. Сето тоа е направено за да нема штета врз буџетот на државата. И Рашковски и бранителот, освен сведоците и вештаците, детално ги оспорија и пораките кои обвинителството ги читаше со денови пред судот. За Рашковски, неговиот адвокат на компрометирачки начин, обвинителството за гонење организиран криминал и корупција дошло до комуникацијата помеѓу него и тајните хонорарци во владата. Изнесе дека лицава ваделе пари и давале на некој за да ми ги даде мене. Не приложи доказ кога Игор Ивановски ги дал на Ирена. Не приложи доказ кога, каде Игор Ивановски ги дал на Ирена. Не приложи доказ кога Ирена му ги дала на Драги Рашковски. Председателот на владата на РСМ јасно одговори дека. Одеде, сите предметни јавни набавки биле предвидени во планот за јавни набавки и биле предвидени буџетски средства за нивна реализација. Од два, генералниот секретар е тој кој носи одлуки за јавни набавки. Од три, целите за јавните набавки се оправдани и се за целите на креирање, анализа и спроведување на политиките на владата. За одбраната вода не држи ниту последното дело кое му се става на товар, вадење на лажна исправа од банка, која според обвинителството Рашковски го сторил за да ја докаже својата невиност. Во завршните зборови за софтвери паднаа и солзи. Обвинетиот Ивица Димитровски, професор на Финки, се расплака додека го убедуваше судот дека не ја злоупотребил службената положба со учество на спроведување на владината јавна набавка за сообраќајни прекршоци. Обвинителството во своите завршни зборови побара сите да бидат осудени и да ја надоместат штетата на буџетот што ја направиле, но и на професорите да им биде забрането да ја вршат професијата. Освен екс-генералниот секретар на владата, обвинете се и други шест лица кои обвинителството ги гони, како соработници на Рашковски, кои со 4 постапки за јавни набавки во џепси ставиле околу 300.000 евра.